Покрај овие градби што ги спомена министрот, јавното предпријатие за државни патишта посебно внимание обрнува на одржувањето и безбедноста на патиштата, како и рехабилитацијата на најлошите делови на патиштата. Со јавното предпријатие за Македонија пат за одржување, значи оваа година програмата изнесува 1,60 милијарди денари. Дополнително ЈП за државни патишта ги рехабилитира следниве делници, и тоа најоштетените делови, тоест возните ленти на делниците Петровац Милиновци, делот Кучка Петровец, делот Петровец Хиподром, возна лента Сарај Групчин и Богородица Гевгелија. Во тека санација на мостот на река Вардар кај Вошанци, а во 2017 година ќе започнат работиве на следниве мостови. Изграда на мост на река Пчиња кај Конјаре, санациони работи на мост на река Косалска Охрид, санациони работи на река Пчиња кај Куманово, изградба на мост на река Луда Марака Вадарци, изградба на мост на река Бабуна Богомила, санациони работи на мост на река Вардар кај Удово, санациони работи на мост на река Лакавица кај Неготино, санациони работи на мест на река, на мост на река Пчиња на магистралата А2. Воедно, подпишени се договорите за обнова на дилатациите на 58 мостови, значи вклучително со горниот строј, дилатациите и оградните системи. Во рамките на програмата за подобрување на безбедноста на сообраќајот, јавното предпријатие за државни патишта ќе изврши осветлување на следниве клучки, и тоа на делницата А2, тоа е значи на коридорот 8 од Скопје на кај Гостивар, на делницата од Сарај до Матка, ќе се освети клучката Бревеница, клучката Боговиње, клучката Камењане и клучка Врапчиште, за кое што веќе имаме подписан договор за сите овие клучки и очекуваме во најскори период да почне со работа. На делницата А1 Велес Скопје ќе се осветат клучката Велес Југ, клучката Отовица, како и мостовите пред и после Отовица во должина над 300 метри, кои што со тоа ќе се зголеми значително безбедноста на сообраќајот на овие мостови. А на регионалните патишта ќе се осветлат клучката Другово, клучката Пекчево, клучката за Свети Николај Гевче поле и така натаму. Воедно потпишен е договор и за делницата за осветлување од хиподром Миладиновци, од кај што ќе се осветлат клучките Белви и Илиден, и како и осветлување од хиподром до делницата хиподром Петровец, кај што освети комплет до клучка Кадино. За зголемување на безбедноста на сообраќајот ќе се постави нова сигнализација комплетна од Превинскиот превој Буково до Охрид, како и од Дренаво до Прилеп, а во тек и веќе е при крај поставување на нова опрема на коридорот 10.